Беким Сали одвреди пред зградата на јавното обвинителство побара. Обвинителството да реагира за, како што изјави, политичка корупција од кадри на Дуи во Лотарија. Сали рече дека членови на компанијата Нова ВЛТ се поранешниот директор на Државната Лотарија, ПБ, како и АС и ОБ од ДУИ, кои според Сали во постизборниот период подпишале набавка на апарати во вредност од 19 милиони евра, иако нивната пазарна вредност е 9 милиони евра. Кркојм га прокурорија публике тега тој. Цилат јан мотивет е кати прокурими публик. А оште вртет се на моменти на нашкримите марвеше с корниз, марвеше с фурнизим публик, чмими и трегот прне терминалите видеолотарис иште 3.500 евро. А оште вртет че чмими индивидуал прне терминалите видеолотарис, че оште рън да корт на марвешен корниз, марвешен пар фурнизим публик, оште 10.000 евро, апо 6.200 евро мај штренц се влера е ти на трег. А оште вртет че влера тотале е блерија с куштон 9.920.000 евро ма тепар, се влера е трегот од терминалеве та видеолотарис. Пратеникот на вреди прашува, каде завршиле 10 милиони евра? На джепот е кујт дот парфондоен диференца пригати 10 милион еврош, ветам га кујт тендер. Апо, оште ритур ме вет дие, да челимишт влера максим е макинериве та казинос, пар та вједур капиталин баста невојшам, пар та мунсуар хапјен и видеолотари së re shtetrore. Сали додаде и дека ќе побараат и од Агенцијата за финансиско разузнавање да ги истражи, како што рече, можните врски на поранешните функционери на ДУИ со сомнителни лица од соседна Србија поврзани со бизниси со казино.